Доследно, со визија за напредок, продолжуваме да работиме во годината што ни престои. Покрај професионално и ефикасно извршување на секојдневните обврски и задолженија, ќе се фокусираме на завршување на реконструкцијата на Центарот за обука на МВР во Идризово, со цел да стане модерен едукациски центар, со тенденција да прерасне во регионален центар за обука, со што ќе создадеме современи услови за обука на кадетите и полициските службеници. Реформа за враќање на средното двегодишно полициско училиште, што е дел од владината агенда. Ќе создадеме услови за нови можности за полициските службеници и ќе ја зголемиме нивната стручност и подготвеност за работа. Целосна имплементација на проектот Безбедна држава. Ќе придонесеме за поголема безбедност кај граѓаните и ќе ја намалиме стапката на криминалитет. Набавка на нови, модерни и функционални униформи ќе обезбедат поголема удобност, издржливост и функционалност, што ќе влијае на ефикасноста во извршувањето на работните задачи. Обновување на возниот парк. Ќе ја подобриме мобилноста и оперативната способност на полициските служби. Покачување на плати. Ќе го подобриме животниот стандард на вработените и мотивацијата за работа. Доследно, посветено, професионално, транспарентно, со визија и во 2025 година. Преку модернизација, дигитализација, меѓународна соработка, борба со сите облици на криминал, до стабилна и безбедна средина за сите наши граѓани, во која правдата и безбедноста ќе бидат гарантирани.